Кога ја љубев Деница, како да калемев светлина на мракот, како да топев снегови фатени во движење, како да станував единствен сведок за бакнажот меѓу металот и громот. Кога ја љубев Деница, како да му пронајдував брзина на каменот, како да ја одделував душата од телото, како да го палев барутот на тилот од смилот и трандафилот. Кога ја љубев Деница, како да внесував летен воздух во воздухот зимен, како да ги откривав сите рудници на злато, како да добивав телефонска врска со сонот од сите успани работници. О тие љубев Деница, како што ги отворав пролетните аптеки, сместени во гласот од Славеот, како што Славеот ги спријателуваше небото и земјата, како што таа ми ја одземаше тежината, додека трчав кон неа, како што не можев да видам ништо освен неа, како што таа живееше додека јас умирав, како што и јас не знаев како би умрел, ако таа не се родеше. Кога ја љубев Деница, како да учествував во создавањето на првата македонска држава.